Во јули годинава, Институтот за јавно здравје регистрира вкупно 952 заболени лица од акутни заразни заболувања, меѓу кои ентероколити, шуга, овчи сипаници, вирусен менингитис и труење со храна. Оваа бројка во однос на јули 2022 година е зголемување за 57,1 одсто. Главна информација што минатиот месец ја вознемири јавноста е смртта на 27-годишната штипјанка која беше касната од кърлеж, од што се зарази со конго-кримска хеморагична треска. Таа почина на 30 јули, а од неа се зарази болничарка од инфективната клиника, која во моментов е во добра здравствена состојба и заздравува. И 42-годишниот рибар, кој е заразен со конго-кримска хеморагична треска, каснат од кърлеж, но и тој е во добра здравствена состојба. Најчесто регистрирано акутно заразно заболување се ентероколитите, со вкупно 430 пријавени лица. На второ место по број на пријавени заболени во месец јули се овчите сипаници, при што од Институтот за јавно здравје се регистрирани 389 случаи. Вкупно 819 лица во јули во Македонија биле заразени од овчи сипаници и ентероколити. Велат од Институтот за јавно здравје.